Аџибадем Систина ги отвора вратите за студентите по медицина од Штипскиот универзитет. Млади доктори ќе учат практично во приватната клиника во услови кога праксата во јавното здравство е отежната поради пандемијата на ковид-19. Со проектот Академска пракса Аџибадем Систина, ние обезбедуваме едукација на младите кадри, идни доктори, во нивната последна клучна година од образованието, со целосно покриени трошоци за превоз, храна, униформа и заштитна опрема за ковид-19 за сите студенти. Во моментот кога нашето јавно здравство, поради огромниот притисок од ковид кризата, не може да обезбеди најсоодветна пракса која им е неопходна на студентите, ние се понудивме и ја нудиме можноста да бидат дел од активностите на најсовремената приватна болница во земјата и во Република и во регионот. Практично тие што ќе престојуваат ќе бидат во почетокот еден месец, а оние што патуваат ќе одат два месеца. Значи, комплетно праксата ќе биде покриена по оддели. Значи, мора да поминат хирургија, мора да поминат педијатрија, она што е по планот и програмот за шеста година на студии, хирургија, гинекологија, педијатрија, инфективни болести, интерна медицина и јавно здравство.